Панезина Медиумите, почитувани граѓани, во текот на вчерашниот ден, Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал на Министерството за внатрешни работи, во координација со јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, во соработка со Регионалната канцеларија за безбедност и истраги при Амбасадата на САД во Република Македонија, Европол, Селек, како и полициите на Албанија, Австрија, Шпанија и Бугарија, спроведе координирана полициска акција за сузбивање на 9 члена криминална група која организирала криумчарење мигранти со фалсификувани патни исправи, а делувала на територијата на Република Македонија и Република Албанија. Криминалистичката истрага се спроведуваше во изминатите 18 месеци. Криминалната група од Македонија беше идентификувана како дел од меѓународна организирана криминална мрежа, составена од соработници од Албанија, Бугарија, Шпанија, Доминиканска република, Хондурас, Гватемала и Мексико. Членовите на оваа криминална група организирале криумчарење на повеќе групи на илегални мигранти со потекло од Албанија и Македонија, со крајна дестинација Соединетите Американски држави и Канада. Криумчарењето го организирале за лица кои не можеле да добијат виза за патување кон наведените дестинации по регуларен пат и од истите барале и добивале паречен надомест во висина од 20.000 до 25.000 долари по лице. Беа извршени претреси во вкупно 12 објекти во Охрид, Струга, Дебар и Скопје, а лишени од слобода се 7 лица. При претресите пронајдени и привремено одземени се поголема сума на парични средства во различни валути, две патнички возила, BMW и Мерцедес, пиштол, куршуми, мобилни телефони, сим картички, 4 австралијски патни исправи, копија од канадска патна исправа, апликации за канадски визи, гарантно писмо од Канада, белешки со контакт информации и лични податоци од повеќе различни лица, уплатници за испорака на документи по брза пошта и разновидна банкарска документација. До јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесена е кривична пријава против 7 лица за сторени кривични дела, организирање на група и потикнување на извршување на делата трговија со луѓе, трговија со дете и криумчарење на мигранти. И против 2 лица за помагање при извршување на кривично дело, организирање на група и потикнување на извршување на делата трговија со луѓе, трговија со дете и криумчарење на мигранти. Оваа криминална група врбувала лица, потенцијални мигранти, а потоа им обезбедувала фалсификувани документи за идентификација. Им резервирала и купувала автобуски и авионски билети до одредени дестинации во Европа и земјите на Централна Америка. Потоа резервација на соби во хотели во Шпанија, како и во Панама, Доминиканска република, Хондурас, Гватемала, Мексико и други земји. Организаторите на криминалната група ангажирале и лица кои ги прифаќале мигрантите и им обезбедувале дополнителни фалсификувани документи, особено за влез во Мексико, а го организирале и превозот и илегалното пренесување на мигрантите од Мексико до земјите на крајната дестинација, Соединетите Американски држави и Канада. Мигрантите биле криумчарени во групи од по 2 до 4, со предходно договорен временски период, во кој се предвидувало да се реализира целосна организација на криумчарењето, рутата по која ќе биде реализирано истото, локациите на кои во текот на криумчарењето мигрантите времено ќе престојуваат, односно ќе се заслонуваат, како и начинот на исплата на договорениот паричен износ. Криминалната група од Македонија, во содејство со соработници од Албанија, во периодот од април 2017 година до март 2018 година, успеале да прокриумчарат околу 50 лица мигранти кон САД, со што се стекнале со противправна имотна корист во износ од околу 1 милион американски долари. Почитувани, ваквите акции ја покажуваат одлучноста на Министерството за внатрешни работи да се справи со секаков облик на сериозен и организиран криминал кој нанесува штета на безбедноста на државите, но и представува потенцијален извор за финансирање на различни кривични активности кои носат безбедностни закани. Дозволете ми да им честитам успешна акција на колегите од Одделот за сузбивање на организиран криминал, да упатам огромна благодарност
до партнерите од регионалната канцеларија за безбедност и интриги при амбасадата на Соединетите Американски држави во Република Македонија, Европол, Селек, како и полициите на Албанија, Австрија, Шпанија и Бугарија, со чија помош успеавме да ја реализираме акцијата за судбивање на оваа криминална група. Благодарам.